Почитувани граѓани на Република Македонија, Македонија не доби ниту безусловна покана за НАТО, ниту датум за почеток на преговори со Европската Унија. Македонија со Социјалдемократскиот сојуз доживува вистинско дипломатско фијаско. Македонската дипломатија крахираше и за тоа мора да се понесе одговорност. Како што нема резултати во ниеден реален сектор во животот, нема во економијата, здравството, образованието, нема ниеден напредок во земјоделието, така нема резултати ниту во интегративните процеси. Зоран Заев и неговата влада само нижат порази. Нема ниту една победа. Денеска Македонија не доби аплаузи, денеска Македонија доби шамари. Токму затоа како прв чекор на власта е оставка на Никола Димитров, кој што заедно со Зоран Заев ја донесоа државата во ќорсокак. Условите за членство во НАТО Република Македонија ги има исполнето уште во 2008 година и сите последователни извештаи го потврдуваа тој напредок. Тоа што сега го направи Заев е што ја донесе државата во ситуација да биде заложник на еден исклучително штетен договор кој во својата основа е капитулантско дело. Македонија не станува членка на НАТО, Македонија нема датум за почеток на преговори со Европската Унија. Зоран Заев, Никола Димитров и Радмила Шекеринска остварија уште еден тежок пораз за Република Македонија.